Во рамки на поведението на албанскиот етнички шовинизам, кој не смее да биде толериран повеќе ниту чекор. Заврши времето на толеранција и на игнорирање на албанскиот етнички шовинизам, дополнително на овие избори залиен со верски радикализам. Бидејќи ДУИ се обиде на овие избори да формира коалиција на верска основа, на муслиманска основа, за прв пат во македонската историја, и ДУИ нема легитимитет кај Албанците, ако за тоа веќе говориме, бидејќи они добија пратеници во кои огромен дел гласови се турски, македонци, муслимани, роми и така натака. Мнозинството Албанци гласаше, зборувам се за етнички гласови, но гласаше за коалицијата Влен или Вреди. Така да легитимен претставник, ако зборуваме по речникот на Бујар Османи, на Албанците се токму коалицијата Влен. А легитимен застапник на муџахедините и на верскиот радикализам исламистички е ДУИ. И затоа ДУИ дополнително треба да одговори и пред домашните и пред меѓународните институции за ширење на верски радикализам на Балканот. Добро.